Саре, ти си трет напад на последните 5-6 месеца. Да, кажи ми, що се случи? Кога се случи? Каде? Късво, сам Благовец. Вечерта, го веда така шо се ги тера за натърло, измина го ведата и я позади си ги терам, имам малички теленца и си подвикнем бутелина тоа. Едно време фоп испадна пред мене и отоде со трчање. Да се не смеона де онака, не знам, по телевизор и вап во мене право. Кој испадна пред тебе и кој во тебе? Мечката. Право овде, прво пан. И ја баднав. Големо беше? Не знам, па от прилика. Ја ми е видов убав да ти кажам право. И он ме грамна и за нога и паднав на грб. Кога паднав, чизбиот носев, преку чизбата, горе ме вати овде и немаше што да правам. Со глата вака, како што сута отаде и со глата ќе чап и сега ја подне. Не знам како си излеков однезе, со деснава нога е мавнав овде вака повлика и ме пушти тука. И одма поново па ме вати овде. И пасо десна, а после сакаше покуша ваму да ме вати. После шепата ваму, ама мала работа и со левава нога пак е она. Едно време ми даде Господ сила денам како е грамна за уши. Сакаше почна за тука да ме, она со муцка и за уши. Е држе како не знам, пола сат може, не знам, па точно. И суплашив, така е држав, ме држав. Па ми даде под нека сила, Господ, не знам како, како сме турнал вака. Како е турнал таму, ја он ма стана. И после онаја само ми гледа и он ма замина. Кога дури си замина до колиба, нозете се укучи сио, се здрави. Во вечерта немаше никој. Дури понеделнико, деца ме најда. Понеделнико. Кучињата помогнаа? Кучината главна од таде. Е се некој големи кучина, стрени мали, вака да рече. Главна и онаја стоеш и после не е видов. Јас како може и после на коленици, до колиба, кога отиду на колиба, се здрвив. Каква повреда имаш на ногата? Ногата, глуждејте ми се, оштетени. Изгризали? Те гризеш или ти изгреба? Како да речам, а ова е испукани се, стекот натре, ова треба сега операција. Зато ти отече? Да, и таја исто. Ова не толку, ова е највише ми е. Левата нога. Други повреди по телото имаш? Мали гребети, ама не толку. Да речем, со ногата на лаво, кај шо ватила гребанки, и како ги вика, и овде сакаше покучен со веде зап. Кај шо се бранеш, и овде на палецот ме осакати, вака кај шо браниш овој овде. И сонат. Вака што се брали, само чипаво ме фанила. Народот вика си имал век. Си Куртул, ти посакувам уште еднаш кој брзо оздравување, ќе останеме во комуникација. Ние работиме на надминување на овој проблем со мечките, бидејќи последните неколку години е зголемен бројот. Наша цел не е да ги убиваме мечките, но мечки кои што нападнале луѓе треба да се отстранат, затоа што постои опасност повторно да нападнат некого. Ние ги сакаме мечките, но прво ги сакаме луѓето и се грижиме за луѓето. Точно така е. Благодарам. Хвала.